Ви се обраќам вам, кои имате свои причини да останете дома и да не гласате, затоа што оние на власт, наместо вашите, си ги задоволија сопствените интереси. Дома можев да останам и јас. Зад мене е долга и успешна академска кариера. Третото доба од животот можев да го поминам мирно и спокојно, анализирајќи ја и критикувајќи ја политиката. Но јас одлучив да се борам. Не го правам ова за слава и привилегии. Го правам затоа што сум бунтовничка со причина и затоа што верувам во правото и правдата. Таков ми е генот и карактерот. Си ја сакам татковината зашто немам друга и се борам за неа. Секогаш им се спротивставувам на неправдите. Заедно можеме да ги промениме нештата, гласајќи за принципи. Јас никогаш нема да ве изневерам. Го имате мојот збор. Затоа ве повикувам на 5 мај заеднички да се избориме за правото и правдата и да ја промениме Македонија на подобро. Правда за Македонија, татковината повикува. Гордана Силјановска Давкова.